Кочанскиот ориз наскоро ќе се продава на пазарот во Унгарија. Ова е една од можностите која произлезе денес од средбата на унгарскиот амбасадор со кочанскиот градоначалник. Меѓу другото, Димитровски ги презентираше кочанските производи и природни богатства, односно оризот, геотермалните води и деловите за автомобилската индустрија, па надежта е дека некои од нив ќе се најдат и на пазарите во Унгарија, но и во нивната трговска куќа во Македонија. Знаеме дека имаме посебна нивна трговска куќа во Република Македонија и со таа трговска куќа, заедно со нивниот економски претставник, да оствариме контакти, за да можеме да ги презентираме нашите производи од Кочани и да нивните производи, односно нивните инвеститори, им го претставиме можности за инвестирање во општината Кочани. Освен ова, на средбата се разговарало и за тековни идни проекти помеѓу Унгарија и Кочани. Kocani has a very special place in Hungarian Macedonian. Кочани има посебно место во унгарско-македонската соработка. Имавме плоден разговор во делот на економската соработка за новите инвестиции во повеќе области, меѓу кои и земјоделието. Исто така се сретнав и со учениците Роми, кои се финансираат преку унгарски проект. Hungarian development policy. Инаку, општина Кочани е збратимена со унгарската општина Сиген Сент Миклош и досега соработката е најинтензивна во областа на културата.